Министерството за социјална политика, демографија и млади обезбеди целосно ослободување од партиципација за децата Роми во социјален ризик преку потпишување 21 договор со локалните самоуправи и детските градинки, меѓу кои и Кочани, Берово, Делчево, Виница и други. Проектот Инклузија на деца Роми во предучилишно образование, кој се спроведува 18 години во соработка со Ромскиот образовен фонд, УНИЦЕФ и општините, има цел да ги отстрани бариерите за пристап до градинките, да ја поттикне инклузијата и социјализацијата на децата и да ја зајакне свеста кај родителите за важноста на раниот детски развој. Досега бесплатно биле вклучени над 5000 деца Роми во 20 општини, со поддршка од негователки Ромки и ромски медијатори, при што децата се интегрирани во редовни групи, а не во сегрегирани оделенија. Од 2019 година проектот функционира системски преку одлуки на општинските совети, а Министерството ги обезбедува средствата за нивниот престој. Велат од Министерството. Во Штип, бесплатното предучилишно образование на дечињата Роми успешно се спроведува повеќе години.